Четири лица загинаа, 36 други се повредени во голема експлозија која се случи во пекарница во Париз. Според првичните информации од локалните власти, причината за експлозијата е протекување на газ. Покрај пекарницата, оштетување од експлозијата има на сите околни објекти, како и десетици автомобили. So I just went out and then I tried to saw my clients to see if they are injured. So a few got injured in the head, so they are bleeding. A few, so we tried to carry on. Непосредно пред експлозијата, пожарникарите примиле повик за протекување на газ во зградата и во моментот на експлозијата, против пожарни екипи веќе биле во зградата. Француските медиуми пренесуваат дека двајца од загинатите и поголемиот дел од повредените се пожарникари кои се обидувале да ја евакуираат зградата. So this morning I saw the firefighters. One van of firefighters came in front of my auto, opposite of my auto, investigating something. Inside the building, investigating something with all their equipment. Француската полиција веднаш ја отфрли можноста од терористички напад или ескалација на протестите на жолтите елеци кои викендов повторно демонстрираат. Речеси два месеци Франција е зафатена од масовни и насилни протести предводени од жолтите елеци, чии најголеми демонстрации се одржуваат токму во Париз. 8000 полицајци ширум земјата ги обезбедуваат протестите во кои досега загинаа 10 лица, 2600 беа повредени, а речеси 5400 уапсени.